Понеделник ќе ослободат. Добро. Вторник, најкасно веројатно. Врховен ќе го ослободи. Од Голтар во СДСМ преку функција се станува милионер. Консултација со тебе. Ја на ДИК, она што ми бара за избирачкиот список, не им го одговарам. Ако влегле голтари во политиката издехле милионери, мислите дека ќе ги штедиме? Влегуваат голтари, излегуваат милионери. Влегуваат како социјални случаи, излегуваат како бизнисмени. Влегуваат невработени, излегуваат како работодавачи. Со овие фрази често се опишува магијата на политиката да ги преобрази луѓето. Всушност, политиката во последно време се гледа како најкраток пат за богатење. Функционерите успеваат да ги прикријат трагите од стекнатото богатство, но јавноста е сведок на нивната преобразба. Отсуството на целосна транспарентност е најголемиот нивен сојузник. Транспарентноста е основниот принцип за функционирање на едно демократско општество. Само добро информирани граѓани носат добри одлуки на директни избори. Транспарентноста е најважен фактор и за превенција на злоупотребите. Пристапот до информациите за имотната состојба на носителите на функциите е клучен сегмент за транспарентноста. Колку се достапни овие информации кај нас? Дали граѓаните се заинтересирани да ги следат имотните состојби? Исмет Рамадани е поранешен пратеник. Вели дека во последно време се повеќе се зборува за тоа како политичарите откако ќе стапат на функција, потоа за неколку пати го зголемуваат својот имот. Мислам дека на широко се зборува за политичарите кои се збогатуваат и на еден начин кај граѓаните тоа остава лош впечаток. Али моја порака е до политичарите дека не треба да се излажат во себе дека ќе направат нешто и нема да се открие. Затоа што истрагите денеска и се толку софистицирани, че толку тоа следење е унапредено веќе, за да може да се дознава за секој како настапува, што прави во текот на функцијата, така што еден ден кога нема да бидат во тие функции, на тие функции, ќе се дознае тоа и може да завршат многу лошо. Тоа е лошо и пред нивните семејства и пред граѓаните, а на крајот на краиштата не им се исплаќа колку и да се збогатат утре ако завршат зад решетки. Имотната состојба на функционерите во нормалните демократии се следи и до 10 години по завршувањето со одредена политичка функција на избраните лица. За жал, кај нас, анкетните листови на функционерите се повлекуваат веднаш што им заврши функцијата. Ако на сајтот на Државната комисија за спречување на корупција напишете Радмила Шекеринска, незината имотна состојба нема да може да ја видите, бидејќи таа повеќе не е носител на функција. Во антикорупцијска комисија недостасува и анкетниот лист на поранешниот премиер Зоран Заев, екс-министро за транспорт и врски Горан Сугаревски, како и на сите оние кои не се повеќе функционери. Значи, таков е стариот систем. Ние се знадевам дека ќе обезбедиме континуитет на информациите во иднина. Барем се бориме тоа да биде така, затоа што сметам дека транспарентноста е секогаш најголем пријател на довербата, односно непријател на корупцијата. Центарот за истражувачко новинарство СКУП сепак уште претходно зачува дел од податоците на имотната состојба уште кога беа достапни за јавноста. Но ги нема последните имотни состојби кои треба да се достават откако ќе се напушти функцијата. Од последните пријавувања на имот како премиер, анкетниот лист на Зоран Заев покажува дека, како имот на брачен другар, има пријавен стан од 15.000 евра и долг во Шпарка се банка од 5.000 евра. Како имот на родителите се води деловен простор, земјоделско земјиште, куќа и стан во вкупна вредност од над половина милион евра. Поранешниот министер за надворешни работи Никола Димитров пријавил стан во Хаг од 138 метри квадратни, како заеднички имот во вредност од околу 370.000 евра.
Добил стан од 59 метри квадратни на подарок во 2006 година, кој се води на име на неговите деца во вредност од 43.000 евра. Поседува сопствен стан од 102 метри квадратни во Скопје во вредност од 100.000 евра. Вози Мерцедес Б класа од 2011 година. Венко Филипче поседува куќа изградена 2017 година во вредност од 430.000 евра, 2 стана во вредност од 170.000 евра, 2 Мерцедеси во вредност од 60.000 евра и една Мазда од 4.000 евра. Во анкетниот лист на Мила Царовска преовладува земјиштето. Незините родители се сопственици на повеќе парцели на Осоговските планини, без некоја поголема вредност. Тоа што ја крива цената и што ја правеше најбогата меѓу министрите беше недвижен имот во Канада, куќа и стан во вредност од околу 60 милиони денари или близу 1 милион евра. Таа не пријавила посет на возила, додека незиното семејство пријавило 3 возила во вредност од околу 15.000 евра. Сопственичка е на компанијата Fly Chem Doyle Скопје во вредност од 10.000 евра. Покрај тоа што се повлечени имотните листови од јавноста, антикорупционерите немаат законско право да ја следат имотната состојба на поранешните функционери. Па така, ако претходно имале скриен имот стекнат за време на нивниот мандат, потоа слободно ќе може да го префрлат на нивно име. Ивановска најавува наскоро и закон за потекло на имот. Согласно нашиот закон не ја следиме, иако имало предлози да се следи барем во наредни 2-3 години, меѓутоа тој предлог во собранието не поминал. Така што не ја следиме. По завршување на функцијата, ДКСК не ја следи имотната состојба на функционерите на кои што им завршил мандатот. Но затоа, за да се обезбедиме континуитет не само за службените лица, него воопшто за граѓаните, заради тоа што ние повеќе пати сме кажале во јавноста дека сме утврдиле постоење на високи ризици, одредени избрани именувани лица својот имот додека се на функција да го префрлаат на некои непознати лица, односно за нив познати, меѓутоа за јавноста непознати, и на тој начин да си го прикријат имотот, а потоа по завршување на функцијата веќе тие не се во нашиот радар, автоматски може да си го вратат имотот назад. Од тие причини се започна процесот на подготовка на законот за потекло на имот. Нашата идеја беше поддржана од тогашниот министер за правда и од тогашниот вице-премиер за борба против корупција и уште повеќе од Советот на Европа, кој што овој проект го заокружи и ни обезбеди експертска помош, така да до сега, до овој момент, имаме една нацрт верзија која што треба да се доуреди, доусоврши. Ивановска вели дека во законот има одредба што се однесуваат на конфискација пред донесување на судска одлука, но забележува и на дел од одредбите кои може да се изиграат. Во тој закон има одредби кои што се однесуваат на конфискација, на пред донесување на судска одлука и така натаму. Ја не сум правник, тоа оставам правниците да си го решат натаму. Мене ми е многу битна превентивната улога да се исполни со тој закон, односно секој граѓанин да има обврска да каже од каде му се средствата за имотот што го стекнува. Дали е наследство, дали земал кредит, дали добил позајмица. Не е битно, важно е нека каже. Тоа е една страна. Од друга страна, во постојното нацрт законско решение, што е до сега направено, стои еден лимит. Значи, оние имоти или материјални добра до 30.000 евра да не се земаат во предвид, односно да се зема се што е над 30.000 евра. И ние се побунивме и за тој дел, затоа што сметаме дека е кривично дело се што е незаконски стекнато. Затоа што, знаејќи го нашиот менталитет, се ќе биде 29.900 и ќе биде надвор од тој радар. Бившиот пратеник и политичар Исмет Рамадани вели дека во 90-тите години политиката не се гледала како алатка за остварување на бизнис цели на политичарите. Има разлика. Јас сум од 90-тите години во политиката и знам дека дури 90-тите години скоро не се спомнуваше зборот тендер. Не знаевме ние што значи тоа. Значи, богатење на политичари на начин кој после дознаваме, односно има вистина во тоа, затоа што има факти, има
сознанија кои се потврдени. И мислам дека не е добро. И мислам дека после 2000 година и наваму, посебно во времето на ВМРО ДПМНЕ, на Груевски се разбира, тогаш посебно од прислушкувањата што ги објави тогаш господин Заев, дознавме дека навистина во секојдневието имало толку беззаконити работи се чувствувале во однос и на бизнисот и во однос на тендери, што дури за мене беше тоа нешто што се прашува во себе во кој свет сум живеел, затоа што воопшто не можевме такво нешто ниту да прифатиме, ниту е добро. А како тогаш би реагирале, се разбира, граѓаните?